Почитувани, СДС со години лажно глумеа дека државата е задолжена. Сега, откако се на власт, тргнаа во нови задолжувања, многу поголеми од предходно предвидените. Имено со ребалансот на буџетот, СДС, Заев и Тевдовски сакаат за само 5 месеци да ја задолжат државата над 150 милиони евра. Да подсетиме дека во првите месеци, во првиот месец дена, само што дојдоа на власт, ја задолжија државата за 60 милиони евра. СДС со ова темпо до крајот на годината, Заев и Тевдовски секој ден ќе ги задолжуваат граѓаните по над 1,2 милиони евра, повеќе од планираното дневно. Замислете, секој ден граѓаните кога ќе се разбудат, државата ќе биде задолжена за нови 1,2 милиони евра, повеќе од планираното. Во ставката домашно задолжување, владата на СДС планира наместо 17,8 милиарди денари да се задолжи за 20,7 милиарди дневно. Со оваа планира да не задолжат 48,3 милиони евра повеќе од домашните доверители. Во ставката задолжување кон странство, владата на СДС планира наместо планираните 12,3 милиарди денари да ги задолжи граѓаните со 18,4 милиарди денари. Со ова планира да не задолжат дополнителни 100 милиони евра повеќе кон странските доверители. Она што е индикативно и сомнително е дека за само половина година се задолжуваат 150 милиони повеќе, а сепак СДС блокираат, укинуваат и стопираат проекти кои се од сериозен интерес за граѓаните, крајтајќи ги средствата за нивна реализација. Сите сектори од државата трпат со ребалансот на буџетот. Досега од СДС не видовме ниту еден капитален проект, план или конкретна мерка освен набавка на морска храна, октоподи, цвекиња и партиски вдомувања на кадри од нивните редови. Граѓаните имаат право да знаат зошто СДС се задолжува повеќе од планираното, односно секој ден до крајот на годината ќе ги задолжуваат по над 1,2 милиони евра повеќе од планираното. А од друга страна, сите капитални проекти ги стопираат и им ги кратат буџетот за реализација. Ви благодарам.